Дали сте загрижени, може би, од најавата на актуелни членови на СДСМ, еве пример од Охрид, кои најавуваат излегување на локалните избори со своја листа и со свој независен кандидат? Ние ќе ги отвориме соодветните постапки, како што кажав, првин сме во перманентна работа и посветеност и кон членството, и кон граѓаните. Први одржавме дигитален конгрес, имавме промени во Социјалдемократската младина на Македонија. На 5 јануари започнавме со активностите и со централен одбор, каде што направивме целосно визуелно ребрендирање на партијата, модернизирање, развивање. Го посетивме целокупното членството, 80 000 членови, изработивме нови картички, уведуваме нови алатки на комуникација и се носиме со времето и со дигитализацијата пред се. Да, тоа и воопшто, и ние сме први во тој поглед и во демократичноста која збориме. Ние го променивме на крајот на годината статутот, воведувајќи највисок степен на демократија, изборот на председател на партијата да биде на непосредни избори, и тоа го направивме на 21 март. Тоа го покажи и докажа само СДСМ, ја верувам дека и останатите политички партии, пред се опозиционите, заради доброто на државата и на татковината, и како генерации, за да може да направиме чекори и при влезот и внесувањето на државата во Европската унија и овие интеграцијски процеси, добро одредени работи заедно да ги направиме. Ако не можевме НАТО заедно да го издвојуваме и да имаме блокади и обструкции од нивна страна, дајте тогаш овие клучни процеси за влез во Европската унија заедно да ги направиме. И затоа повикуваме модернизацијата, реформите, реорганизирањето постојано да го имаме во сите политички партии и структури и заедно да ја носиме одговорност. Да, денеска премиерот Заев во врска со ова конкретно што ве прашав за најавите кои стигнуваат од поранешни членови на СДСМ и актуелни членови на СДСМ од Охрид, рече дека ќе разговара со нив. Има ли простор? Што мислите вие? Токму тоа го велам дека ние развиваме алатки и начини на комуникација со целокупното членство. Ние ги посетивме, лично јас, председателот, останатиот дел од раководството, во јануари, февруари и март. Целокупното членство, сите први активисти на партијата, први генерални секретари, председатели на општински организации, градоначалници, кандидати од било кое време, и таа порака постојано ја праќаме, дека буквално мислењата на сите ни требаат. Сугестиите, критиките, коментарите, идеите кои што ги имаат, треба да ги вградиме во нашето политичко делување. И токму затоа ние постојано, еве, имаме нов конгрес на партијата на 16 мај. Имаме над 1000 кандидати за членови на централниот одбор. Имаме сосема демократска постапка и на само кандидирање, отворена буквално од секој еден сегмент. Сето, она што го правиме е да го слушаме и да разговараме со членството и во делот каде што треба да се поправиме, во делот на успешните политики бараме и помош и поддршка, и само така ние може да одиме напред. И јас не гледам дека е проблем било кое различно мислење од било кој структури. Па за демократија и слобода се боравме. И ние се гордееме што донесовме денеска во ова обштество заедно со граѓаните, да може слободно да разговараме, без притисоци, без уцени, без закани, без последици, бизнис секторот и стопанството слободно да работи, надворот нарачани контроли, инспекции и така натаму. Граѓанското општество и медиумите да се слободни. Денеска може да, например, 100 прашања да му поставите и буквално на секое може и треба да ви одговори. Така да, тоа е дел од развојот и трансформацијата на општеството и верувам дека, како што кажав и Подлеков, и останатите политички партии е добро тој тренд и тие промени да ги следат.